Преку владиниот проект „Македонија вработува 2“ до полесно вработување ќе можат да дојдат и најранливата категорија на граѓани, лицата со инвалидност. Од Националниот сојуз на слепи на Република Македонија го поздравија овој проект и изразија надеж дека овој проект ќе им овозможи самостоен живот и егзистенција на стотици слепи лица од целата територија на Република Македонија. Според овој проект, работодавачот кој ќе вработи слепи и слабовиди лица ќе биде ослободен од плаќање на придонеси во времетраење од 5 години, односно 60 месеци. Потребно е лицата со инвалидност 3 месеци пред вработување со мерката да немале заснован работен однос. Претседателот на Националниот сојуз на слепи, Жарко Силковски, денеска изрази благодарност до владата и надлежните институции за воведувањето на проектот „Македонија вработува 2“, во кој се опфатени токму слепите и слабовидите лица. Нашиот сојуз има околу два, чекај. Одма. Сега почне нашиот сојуз. Да. Националниот сојуз на слепите на Република Македонија има над 2500 членови и годинава прославува 70 децениски јубилеј за остварување на стремежот за достоинствен живот. Затоа јас од мое лично име и од името на сите членови на Националниот сојуз на слепите на Република Македонија би сакал да изразам голема благодарност до Владата на Република Македонија, Министерството за труд и социјална политика и Агенцијата за вработување, кои секогаш се грижат за нашите членови и за другите инвалиди и како институции со проектот „Македонија вработува“ овозможува повеќе бенефиции и за полесно вработување на нашите членови. Работата го краси човекот, меѓутоа нашите членови поради својата инвалидност не можат и многу тешко доаѓаат до своето работно место. Затоа со изминатите проекти и со овој проект дефинитивно се остварува, се обезбедува можноста за полесно вработување на нашите членови кои што со овој проект ќе бидат активни чинители на општеството, ќе бидат личности исполнети кои што ќе работат за добробит на заедницата. Селковски ги повика работодавачите да ги тргнат своите предрасуди и да ги отворат вратите на слепите лица кои одговорно и со голема почит ќе ги извршуваат своите работни задачи. Националниот сојуз на слепи има 18 здруженија низ цела Македонија и брои 2550 членови.